По законските одредби со кои се санкционираше регулација за насилни судири, Македонија согласно своите интереси кои се на линија со европските и балканските трендови усвојува закон со кој ќе се казнуваат сите македонски граѓани за кои што ќе биде докажено дека се борат во странство, а не се членови на македонските безбедносни сили. Со најмалку 5 години затвор ќе се казнуваат сите членови на странска војска, полиција, паравоена или било кој друг вид вооружена формација. Со оглед на распоредот на седите во собранието, законот кој што го предлага министерка за внатрешни работи Јанкуловска во име на владата, наскоро ќе ја стави земјата и десетината европски држави кои веќе го сторија тоа. Службите надлежни за националната безбедност практично будно и денонојкно ја следат состојбата и мобилизирани се сите ресурси кои ние ги имаме на располагање во функција на одржување на една стабилна безбедносна состојба. Министерката Јанкуловска најави дека казнет ќе биде секој што директно или индиректно ќе нуди, дава, обезбедува, собира или прикрива финансиски средства, фондови и опрема наменети за кривични дела од ваков тип. Аналитичарот на Think Tankот Аналитика Андреја Богдановски смета дека постојат низа ризици од луѓето кои што еден ден од странските фронтови ќе се вратат во Македонија. Главни ризици со кои што би можела да се соочат нашите безбедносни служби е тоа дека на пример овие луѓе кои што ќе се вратат ќе имаат доживено некој вид на психолошка триума од војувањето, например, во бојштата во Сирија. Потоа, може тие луѓе да бидат понатамошни медиуми за регрутирање на други лица кои што сакаат да бидат вклучени во војните жаришта. Потоа, исто така, ќе бидат индоктринирани мал дел од нив со радикални размислувања. Исто така, не мора да бидат поврзани со големи кели на антитерористички организации, бидејќи сведоци сме и во минатото имало случај каде што они се спремни да действуваат самостојно, бидејќи имаат истовремено добиено напредни терористички и борбени вештини. За експертот за ова проблематика, професорот Методи Хаджијанев, потребна е поширока стратегија која што може да биде организирана и иницирана од владата, но за долгорочни позитивни резултати покрај владата мора да бидат инволвирани сите други фактори како невладините организации и медиумите кои што ќе ја зајакнат отпорноста на општеството од овие опасни потенцијални поединци или групи. Као оваа стратегија мора да биде повеќе димензионална, таа мора да биде базирана на цивилниот сектор и на граѓанскиот сектор, бидејќи само на тој начин, доколку создадеме цивилна резилиентност кај населението, локалното население, ќе успееме да не дозволиме овие структури кои што засега водат пиететен живот и се во дефанзива, да преминат во офанзива и да не се случува она што не треба да не се случува. Според законот што го предлага владата, со најмалку 4 години затвор ќе бидат казнети лица кои ќе поттикнуваат такви кривични дела преку пишан текст, аудиовизуелни снимки, социјални мрежи или друг облик на комуникација. Казниво ќе биде и помагањето на кривичното дело.